Ќе се реконструира кровот на училишната зграда во Основното училиште Малина Попиванова, а се очекува во најбрз можен рок да се заврши и со фасадирањето, информираше директорот Благој Петров. Подготовките за проектот се во завршна фаза и се очекува наскоро да започнат активности за негова реализација. Да, правиме еден проект, мислам, го доработуваме проектот за реновирање на покривот и дооформување на фасадата. На салата и задниот дел што остана еден мал дел. Имавме некои технички проблеми што ги бара од Скопје, мислам дека во брзо време ќе ги средиме тие и ќе продолжиме со аплицирањето и мислам дека треба веќе да се смени покривот, бидејќи азбест и знаеме колку е штетен. Во однос на наставата, Петров додаде дека истата се одвива во најдобар ред со почитување на мерките и протоколите за работа во услови на пандемија. Нема регистрирано позитивни ученици на COVID-19 и вработените се на своите работни места.